Институтот за политички истражувања од Скопје, ИПИС, го објави вториот дел од истражувањето кое беше спроведено преку телефонска анкета. Испитани се 1100 полнолетни лица кои одговараа на прашања во врска со двојазичноста, платформата и политичката состојба во земјата. На прашањето во кој политичар имате најголема доверба, 26% од граѓаните се изјасниле за лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, наспроти 13,5% кои што веруваат во лидерот на СДСМ Зоран Заев. 54,1% од испитаниците сметаат дека прифаќањето на платформата на албанските партии ќе биде вовед во бинационална држава, поголеми поделби и федерализација, додека 23,8% сметаат дека платформата нема да промени ништо. Дури 72,5% од анкетираните се изјасниле дека не би ја прифатиле платформата на албанските партии со цел да се избере нова влада на чело со Заев, а 81% лично не би прифатиле двојазичност на целата територија на Македонија. Испитаниците се изјасниле и во однос на понудата на Груевски целосно да ја поддржи владата на СДСМ, доколку тие не ја прифатат платформата на Албанците. При што вкупно 52,2% од испитаниците сметаат дека понудата е искрена. На прашањето дали ги поддржувате или сте против протестите на иницијативата за заедничка Македонија, 51% одговориле позитивно, додека 34,1% се изјасниле дека не ги поддржуваат.